На увидот во изградбата на втората фаза од експресниот пат Штип-Кочани, делница Крупиште-Кочани во март 2021 година беше истакнато дека истата ќе биде завршена за десетина месеци, пошто ќе биде поврзана со првата делница од Три чешми до Крупиште. Се работи за втор сегмент од експресниот пат кој со должина 13,7 километри, а инвестиција вредна 18,2 милиони евра. Вкупната должина на експресниот пат од Штип до Кочани е 28 километри, за што се инвестираа 37,3 милиони евра. Максималната брзина на движење на експресниот пат меѓу Штип и Кочани ќе биде 110 километри на час. Одговорните тогаш најавуваа дека со пуштањето и на втората делница целосно ќе се растовари фреквенцијата на сообраќајот до постоечкиот магистрален пат кој поминува низ Облешево, Балван, Крупиште и други села, каде е присутна и земјоделска механизација што го отежнува патувањето кон другите делови од државата. Пет месеци по најавениот рок, граѓаните од крајниот исток кон Скопје сѐ уште возат по старата магистрала. Истовремено, снаодливите на свој ризик возат и по недоизградениот и необележан експресен пат, почнувајќи од кај селото Бање до клучката кај Крупиште. Поради тоа веќе се регистрирани неколку сообраќајни инциденти, односно несреќи. Кој е новиот рок за изградба на оваа делница за сега не е прецизирано. Меѓутоа, според ситуацијата на терен, ќе бидат потребни повеќе месеци за да се стави во функција на сообраќајот.